изпитувани, бевме сведоци на средба горе во Министерството за образование и наука од страна на предприемање страна на министерот Амплот Мадеми и заменик министер Спиро Јусовски. Четворица наши представници беа горе. Остануваме во контакт со надлежните, преговорите продолжуваат, не постигнавме никакво решение сега за сега. Преговорите продолжуваат. Се подлечува парка бидејќи барате светла на 3 месеци. За тоа прашање се уште не можеме да ви одговориме. Наknadно ќе свикаме пресконференција. Генерален пленум ќе се свика, ќе се одржи состанок на кој ќе бидат пренесени информациите од горе, значи преговорите се во тек. Ние баравме средбата да ставам во верување, се зависеше од средбата. Од средбата ништо не се постигна, преговорите се во тек, од утре најверојатно ќе продолжиме со средбата и од тогаш ќе се знаат подоцнесните действувања на Стручковскиот плен. А дали останувате со кампување? Да, остануваме. Бојкот на наставата? Да. Бојкот и кампување остануваат.